Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. 27 јуни 2019 година. Измерени максимални температури во Македонија. Гевгелија 36, Демир Капија 35, Струмица 34, Виница 33, Штип 33, Скопје, Велес 33 степени и така натаму. Утре, под влијание на оној бран, кој што имаше доста изразено нестабилно време во Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, сѐ уште има нестабилно и ќе има во текот на ноќните часови во Србија. Тоа ќе дејствува и во Македонија, меѓутоа нема толку силно да биде како што се случуваше на северот. Во текот на утринските часови, до кај пладне, има дифузна облачна маса, дифузни облачни ќелии, расфрлани, што значи дека понекаде ќе има на моменти и краток пороен дожд. Значи, нема да има насекаде, затоа велам дека тоа ќе бидат расфрлани облачни ќелии, но тоа ќе се случува до кај предпладневните часови. Потоа, во текот на попладневните часови, максималната температура ќе се движи до кај 34, 35 степени, ќе има умерен до засилен северен ветер, претежно во северниот дел, централниот дел, долж повардарието, источниот дел, пелагонискиот и нешто е можно околу Тетовско-Гостиварскиот регион. За викендот нешто пониски температури, стабилно време, до кај 32, 3 степена. Во текот на средината на следната недела, максималните до кај 40 степени. Да нагласам, тоа ќе биде само ден-два. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.